Јапонецот Рио и Току, кој со велосипед патува од Португалија до Јапонија, денес на пропатување беше во Штип. Се видовме во Штипскиот паб Only Fool and Horses. I want to see the world with my own eyes, and because life is only one time, so I decided to go to travel. Рио патува веќе 18 дена и досега поминал повеќе земји. I'm started from Portugal and Spain, France, Italy, Albania and here Macedonia. Како Штип беше забележан во неговата патувачка агенда и кои се впечатоците? When I was in Japan, I really don't know about Macedonia, but I came here, I understand very nice city, very good nature, good people and good food. I love Macedonia. Japanese people must visit Macedonia because Macedonia is amazing. Упорниот јапонец продолжува кон Грција, а во Јапонија се надева да стигне по 12 месеци. Македонијано, мина са, хонтони, аригатоу гозаемас. Македонија, сајко!